Вечерово во Бекстејдж на Прва ќе гледате. Несекојдневен ДНК тест. Колку се познаваат Панчо и Андреј? Посветли. Розево, жолти и такви работи. Црна и тегет. Светло тегет. Едно интервју со актерската легенда од Широк Сокак, Борис Чоревски. Некогаш познат модел во Шпанија, денес иновативен дизајнер на чанти со македонска адреса. Запознаете ја Лорена Винагра Силва. Не пропуштајте!